Штипскиот Црвен крст со низа активности по повод одбележувањето на Светскиот ден на прва помош и 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Активностите започнуваат веќе утре. „Не ти треба лиценца за да спасиш нечиј живот“ е мотото под кое годинава ќе го одбележиме 8 септември, Светскиот ден на првата помош. Со низа активности кои започнуваат од утре, четврток, првата активност ќе започне со обука во дневниот центар за деца со посебни потреби, потоа продолжуваме со крводарителна акција во соработка со Општина Штип и во сабота со делење на пропаганден материјал и флаери во кои што возачите добиваат совети како да укажат прва помош. Следниот ден во Општина Штип ќе се одржи голема крводарителска акција. Општинската организација на Црвен крст Штип во соработка со Општина Штип по повод 8 септември, Ден на независноста на Република Македонија и Светски ден на првата помош, организира голема крводарителна акција која што ќе се одржи во големата сала во Општина Штип во петок со почеток од 10 до 15 часот. Ги покануваме сите граѓани кои сакаат да дојдат и да ја даруваат својата драгоцена течност. Волонтери на Црвениот крст во сабота ќе поделат едукативен материјал на граѓани, но ќе ги едуцираат и возачите за значењето на пружањето прва помош во случаи на сообраќајни незгоди.